Предвидените измени во Законот за семејство каде посвоителите требаше да се избираат по електронски пат се донесоа. Законот за електронското посвојување стапи на сила минатата сабота. Мислам дека беше излезен во Службен весник на 14 мај и се уште немаме добиено некои по-конкретни инструкции како ќе се оди, затоа што самиот закон бара да имаме програма каде што ќе бидат внесени податоците, ќе бидеме мрежно врзани со Министерство, меѓутоа како ќе одат активностите и до кога се тото, мислам, ќе биде како што е, мислам и ќе се подобри, тоа не можам да ви го кажам, меѓутоа официјално е законот стапен. Измените се однесуваат на следново. Кога има дете за посвојување, компјутерски ќе се избираат 5 парови посвоители кои под шифра ќе се доставуваат до комисијата, која ќе одлучува кој од 5-те парови исполнува најсоодветни услови за да го посвои тоа дете. За да се избегне можна злоупотреба, измени се направени во делот на избор на комисиските членови, кои ќе бидат 15 на број со 2-годишен мандат, но компјутерски на денот на седницата за одлука за избор ќе бидат избрани 5 членови кои ќе одлучуваат без можност претходно да знаат дека ќе бидат избрани. Во Битола пак се јавува друг проблем, бројот на деца за посвојување. По поглед на социјалната сфера, јас сум директор 2,5 години и разговарајќи со вработените и имав контакти со претходни директори кои биле во овој центар, сега е некако многу променета состојбата, затоа што порано имало повеќе деца, помалце заинтересирани за посвоители, а сега е сосема обратна ситуацијата, затоа што повеќе имаме интересенти отколку што имаме деца за посвојување. На државно ниво конкурирале 453 парови потенцијални посвоители. Целосно здрави и мали деца се 8 на број, додека 61 дете е со одредени здравствени проблеми. Утре пак е денот на згрижувачките семејства кој ќе го слави Битолскиот центар за социјални работи. Тоа што ланската година и покрај тоа што ние започнавме, мислам, да речеме некоја кампања во врска со згрижувачките семејства. Со помош на вашата телевизија имавме гостување од страна на нашите вработени во емисијата Град, кои што работат точно на оваа проблематика. Интересот во Битола, за жал, е многу низок. Значи нема подобрување? Нема подобрување. Останавме на истата бројка од 6 згрижувачки семејства и јас една благодарност за тие 6 згрижувачки семејства, затоа што со право можам да кажам дека се едни од најдобрите во Македонија. Законот за семејство претрпи и други измени. Одземање на родителско право на лица кои оставиле деца во домовите за мали деца, но не се откажале од родителското право, со што се правеше потешкотии при посвојувањето на истите. Годишно во земјава се посвојуваат од 60 до 80 деца.